Македонската урбана сцена повторно се раздвижи откако раперот Таско направи мала, но влијателна листа со топ три млади артисти на македонската сцена, при што меѓу нив го вброи и Стефан Лазаров, истакнувајќи дека кине фристајл, ама не сте го слушнале. Оваа пофалба не остана незабележана. Лазаров веднаш го репостираше сторито на својот Инстаграм профил со духовит коментар: „Мандар да потврди“, повикувајќи го својот најдобар пријател Мандар за дополнителна верификација. Но како што налага неговиот добро познат стил, Мандар не изостана со реакција. Тој саркастично напиша на своето стори: „Ако уште еднаш ги видам Лазаров и фристајл во иста реченица или соба, се бесам на лице место.“ Што наиде на одличен прием кај публиката и донесе дополнителна доза на смеа и ангажман. Овој момент уште еднаш покажува колку е жив духот на македонскиот хип-хоп, каде талентот, пријателството и хуморот одат рака под рака.